Главен креатор на високите цени се услугите, поради што продуктивноста мора да порасне, порача премиерот Христијан Мицковски. Резонирањето и размислувањето во иднина ќе биде во делот на зголемување на продуктивноста. Поврзување на продуктивноста со зголемување на личните доходи. Да, тоа може да има за нас и политички последици. Ќе има сигурно и некои кои што ќе бидат незадоволни, но подобро, еве, да ги имаме тие политички последици сега, отколку граѓаните на долг рок да чувствуваат ваков тип на, би рекол, неконтролирана инфлација. Дали ова значи дека ќе се отстапи од барањето за намалување на маржите? Верувајте дека анализата покажа дека ад хок ограничување на маржи се прелева во месеците кои што следат. Сега тука имаме една дилема. Ако воспоставиме еден континуитет цела година, тогаш дали имаме пазарна економија? Дали имаме пазарна економија и дали имаме општество кое што се темели на пазарната и слободна економија? Но тоа не значи дека ќе толерираме дивеење од страна на одредени ланци на супермаркети, кои што преку скриен маркетинг се обидуваат да ги изиграат законите. За сите овие малверзации, Мицковски најави жестоки санкции од страна на надлежните инспекции, кои зајакнати, постојано ќе бидат на терен.